Академик Стојко Стојков изборот за член на МАНУ не го доживува како лична победа, туку како признание за Македонците што живеат во соседна Бугарија. На свеченоста на Угада по тој повод, отворено зборуваше за долгогодишните предизвици со кои се соочува оваа заедница. Ние се бориме за нешто толку ситно, ама толку важно во демократијата, правото да имаме свои организации со кои што да учествуваме во општествениот живот. Дури не зборуваме за партија, за најобични организации кои што испаѓа дека е невозможно во Бугарија за македонците. И се бориме да се постигне на некој начин признавање на македонското малцинство. Тоа ќе реши не само нашите проблеми, тоа ќе реши многу проблеми на самата Бугарија. Стојков потсети дека притисокот од Софија врз Македонија не е од вчера. Според него, блокадата на нашиот европски пат е дел од подолг процес, за кој, како што рече, имало знаци уште пред две децении. Сега Македонија нема кој знае каков избор, освен да се бори. Нема друг избор, бидејќи било какви отстапки ќе се само скала кон нови отстапки, кои што ќе се скала кон нови отстапки и така натаму, и тоа нема да има крај. Додека не се смени рамката политичка, која што сега постои во Европа и во односите Бугарија-Македонија, јас не мислам дека може да се очекува некој сериозен прогрес. Како сериозна грешка меѓу двете држави, Стојков ја посочи заедничката историска комисија. Според него, ова тело ја овозможува на Бугарија како членка на Европската Унија да влијае врз македонските наставни програми и индиректно врз идентитетот. За Сител, Трајан Ристовски.